Малку денеска сум и револтиран на бројката на присутните граѓани во самата црква, кај што беше, нели, настанот. И можеби и денешното место требаше да биде препламено со луѓе, бидејќи треба да се ставиме во улога на фамилиите што ги загубиле овие свои чеда, и тоа за веки векова. А ние за веки векова треба ова да не го заборавиме, бидејќи ние сме живи и здрави, си функционираме нормално со нашите фамилии, се радуваме, се веселиме и си ги споделуваме сите убави они моменти, али овие моменти не смеат да се заборават. И затоа можеби денеска самата администрација на ниво на градот, почнувајќи од општината, не кривам никого индивидуално, и сите они институции, бидејќи можеби ни има неколку илјади кои работиме на грбот на оваа држава и сме во државните, овај, јазли, кај што си зимаме плата и добро егзистираме, така да денеска мислам дека овој помен е обележан 10 година, јубилеј, али во иднина, овдека, во оние панихиди кај што се одржуваат и секаде, а посебно Куманово, затоа што овој ден се случи во Куманово, не во некој друг град, овдека треба да биде празник на градот, се во интерес да не го заборавиме денот. Не за некоја веселба, него како обележје да го пренесеме на нашите поколенија, на нашите деца кои не знаат тогаш или биле малолетни кога тоа се случило, али ова не смее да се заборави.